Можам да кажам дека денеска разговорите течеа во една мирна и коректна атмосфера. И речиси да на крајот бевме договорени да од следната недела почнат со работа работни групи кои ќе ги адресираат сите прашања кои што ги засегаат двете страни, и нив и нас. Меѓутоа, на неколку минути пред крајот, господинот Заев побара од мене да денеска во изјава потврдам дека прифаќаме формирање на техничка влада, што за мене беше изненадување. Ми личи како да некој го посоветувал на таква работа. И нормално јас тоа не го прифатив. Кој мислите дека го посоветувал? Не би сакал да ви кажам. Добро, нели, да се разговара за барањето за техничка влада? Господинот Заев не беше оптимист. Не, јас му кажав јасно дека за нас е неприфатливо формирање на техничка влада. Каде го гледате? Ние сега формиравме влада пред неколку дена и владата почна турбо да работи. Во интерес на граѓаните и во исполнување на тоа што сме го ветиле на граѓаните. Така што технички влади и слични работи од нас не бараат граѓаните и не бараат нови избори. Што понатаму, господине Груевски? Ситуација? Затоа што од опозицијата велат потегот е на Груевски. Ќе видиме. Толку? Не, не, не. Дали ќе бидат, ќе се откаже ли на овие, ќе се прифатат ли оставките во парламентот? Што понатаму, мислите ли уште еднаш да ги поканите на разговор? Има ли можност за понатаму отворање на дијалогот, односно за продолжување на дијалогот? Ќе видиме, ќе разговараме во партијата, ќе размислиме и ќе се произнесеме. Ви благодарам. Дајдете, кај си?